Вице-премиерот задолжен за економски прашања Фатмир Битиќи денеска во Куманово ја посети компанијата за дизајнирање и производство на мебел Махагони. Тој истакна дека фирмата специализирана за дизајнирање и производство на висококвалитетен мебел од бука и храст успешно обстојува на пазарот веќе 28 години. Нагласи дека менаџерот го живе американскиот сон во нашата земја, започнал од гаража од 25 метри квадратни, а денеска има фабрика од 3000 метри квадратни. И тој пример нагласи дека треба да го следат сите. Рече дека компанијата е извозно ориентирана и 70% од своето производство го пласира на пазарите во Хрватска, Србија, Словенија, Германија, па дури и Канада. Владата ја поддржува оваа компанија веќе во нивниот втор инвестициски циклус со втор договор според кој минималната инвестиција изнесува 17 милиони денари за финансиската поддршка на инвестициските вложувања во деловен објект, опрема и машини, со цел проширување и подобрување на производните капацитети и секако нови производи со современ и подобар квалитет, што оваа домашна компанија ја прави уште поконкурентна. Првиот договор за финансиска поддршка на компанијата Махагони го подпишавме во 2021 година, пост-ковид година, што значи дека се охрабриле и инвестирале во развој во време на криза. Ја добија поддршката тогаш, ја добиваат и сега, и тоа така ќе продолжи. Вице-премиерот нагласи дека портфолиото на компаниите како Махагони кои ги поддржуваат во инвестициите се шири веќе број над 600 компании. Рече дека оваа година беше исплатена рекордна финансиска поддршка од 23 милиони евра, државна помош по законот за финансиска поддршка на компании со кои се поддржуваат за инвестиции кои ја зголемуваат активната конкурентност преку нови производствени процеси, воведување на нови технологии и креирање на подобро платени работни места.